E sega, ние и на централно и на локално ниво направивме нешто што се видуваме со луѓето и тоа ме радува дека сме така тука во голем број, што можеме да се видиме и тука, што можеме да се видиме на секој место. Ова ни е наше, не знам кој е поред видување тука. Секој пат најдеме тема на дискусија, секој пат најдеме да се пожалиме едни на други, тоа е истината, меѓу тоа се гледаме. Не се криеме како ништо се крие. И спремни сме да понудиме нешто, понудивме програма во 2009 година, понудивме отчет сега до пред 2 месеци да кажеме доста работи од тоа што го понудивме направиме. Некои работи не ги направиме, меѓу тоа повторно стоиме тука за да кажеме дека има можности да се тоа направи у наредниот период. Тоа е суштината на партијата за ново дотмоне, тоа е суштината на, и на локално ниво, тоа е суштината и на државно ниво, тоа е она што ни го препорачува нашиот премиер, нашиот претставател на владата, дека работиме за доброто на сите граѓани на Република Македонија. Друго е што во исто време се деси една криза, односно две кризи, едната е светска криза, финансиска, другата должничка криза, и тоа се одрази уште повеќе на ниво на држава, а знаете како, сиромашните држави, сиромашните луѓе се пат многу повеќе осеќа оваа криза. Главниот проблем кај нас во Кочани, после тоа е невработеност. Главниот проблем е за нашите млади луѓе кои што го напушта терна, кои што ја напушта родната грудка, родниот камен и ги нема, се селат од тука. Тоа беше резултат да имаме наталитет, да имаме млади деца, многу, многу помали раѓања, помалку бракови, а многу наши да бидат надвор од држава. Сепак сакам да го охрабрам со официјални податоци дека благодарение на мерките што ги преземавме оваа година првпат имаме на ниво на општина 12 дечиња у праводелени повеќе запишани. Значи мерките на владата веќе даваат, ако може така да се каже, некој сите резултат. Наредната година очекуваме околу 30 да повеќе запишат, значи нашиот маталитет, односно младите се повеќе грижат за иднината на своите фамилии.